Македонија придонесува кон заедничките цели и ги интегрира принципите за одржлив развој преку програмите за социјално ранливите категории, децата без родители, младите и привлекувањето на странски инвестиции. Владата овозможува намалување на бројот на невработени и подобрување на начинот на живот. Премиерот Груевски во своето обраќање на самитот на Обединетите нации за одржлив развој ги презентираше реализираните проекти. Македонија, посочи Груевски, активно придонесува во реализирање на утврдените приоритети по конференцијата. We increased social transfers for socially vulnerable persons by over 50%. Special financial benefits were introduced and increased for the vulnerable categories, especially for for children without parental care. And we exempted the private sector employers from payroll taxes for their employment for a period of 5 or more years. As a result of foreign investment and support for the private sector, unemployment in our country was reduced by over 11 percentage points. For the employment of people under 35, the state pays contributions for social insurance and personal income tax. Само со здружени сили може целосно да се остварат целите за одржлив развој, посочи одговорницата во зградата на Обединетите нации, премиерот Груевски. Македонија работи не само на национално и локално ниво, туку и на глобален и регионален план. The Central European Initiative, the Republic of Macedonia is currently presiding over, wants to be actively engaged in the implementation of the post-2015 development agenda, and the member states express their readiness to make a concrete regional contribution to transfer know-how and exchange the best practices in the different sustainable development initiatives, capacity building of public institutions and in awareness raising. Груевски информираше за основањето на Национален совет и Национална стратегија за одржлив развој. Тој изрази надеж дека Македонија ќе добие поддршка за реализирање на рамката за развој во периодот 2016-2020 година. Груевски посочи и дека земјата одвојува значителни средства за поддршка на младите и достигнување на родовата еднаквост. Буџетот за образование изнесува 6% од БДП, воведени се Кембридж наставните програми, англиски јазик се изучува од прво одделение, а втор странски јазик од често. Обезбеден е компјутер за секое дете, а државата се бори за елиминирање на сите форми на насилство против жените и девојките, стопирање на трговијата со белоробја. Владата обезбедува поволности за вработување на самохраните мајки, продолжување на породилното отсуство и посебните заштити на вработените мајки, како и промовирањето на зголемено учество на жените во политичкиот живот.